Кои предрасуди и стереотипи во здравството постојат во комуникацијата доктор-пациент-ром и како истите да се надминат, беше темата на форум театарот кој што викендов беше прикажан во Делчево. Театар со 4 вистински приказни од амбуланските ходници, во кои што приказни се гледа доза на дискриминација во одредени ситуации, проблеми од секојдневието со кои што се соочуваат пациентите роми. Ние сме фокусирани на дискриминацијата во здравствените установи. На тој начин може да се видиме сите ние во гледало, да видиме како стоиме со во однос на стереотипите, предрасудите и да направиме еден личен увид во таа лична состојба. Интересно е тоа што на еден креативен, неформален и несекојдневен начин публиката не е само публика, туку ќе потикнеме емпатија, дури чувство како да се на сведоци на самиот настан. Бидејќи форум театарот токму затоа и постои, за да пасивните луѓе, нас, кои што иако гледаме што се случува, забележуваме што ни пречи, но не действуваме. Форум театарот направи проактивни, не ги засукува ракавите и почнуваме да правиме нешто за да направиме промени. Театар форумот е во организација на невладините организации Хера, Каам и Сонце во рамки на проектот Нови медиуми за нови наративи за ромите во здравството, а неговата цел е подобрување на комуникацијата помеѓу здравствените работници и ромите, односно унапредување на квалитетот на услуги кои што ги добиваат пациентите роми. Од една страна ја зголемува емпатијата кај ромите како пациенти спрема докторите, а од друга страна емпатијата кај здравствените работници спрема пациентите роми, се со цел услугите кои што ги добиваат ромите да бидат подостапни и поквалитетни. Во рамките на овој проект функционира Facebook страна Нови приказни од амбулантата и веб страна со истиот назив. Преку оваа интернет комуникација, невладините организации објавуваат видеа кои што се споделени од здравствените работници и пациентите роми како проблем или пак позитивни практики со кои што се соочуваат. Во Делчево дискриминација кон пациентите роми нема, тврди магистер доктор Гоце Стојменовски. Во општина Делчево не постои апсолутно никаква дискриминација. Наша обврска е значи секој да биде прегледан, штом ќе побара здравствена заштита и понатаму значи соодветно да го упатиме пациентот доколку налага неговата болеста понатамошен протокол. Така да секој значи што ќе побара здравствена заштита во Делчево е достојно примен како човек и како пациент, дали станува збор за ром, дали станува збор за албанец, дали за македонец, соодветно сме постапиле најхумано, најпрофесионално и најодговорно. Овој театар форум освен во Делчево на 8 април денот на ромите беше прикажан и во Скопје, а денес се прикажува и во Тетово.